Македонија ќе ја добие првата банка за хумана репродукција, најави денеска на прес директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Кликовски. Ќе дадеме полна поддршка на Клиниката за гинекологија за создавање на банка за репродуктивен материјал, што станува сѐ поголема потреба, а во моментот ја немаме во земјата. Во пакетот измени за инвитро оплодување е најавата за скратување на времето за чекање. Од досегашните 3 месеци, времето се скратува на само 2 недели, најави Клековски. Тоа е битно скратување, значи имаме два пати неделно комисија која работи на одобрување на барањата за БПО. А втората работа што ја направивме е намалување на дел од администрацијата и дигитализација на процесот, каде што веќе целата наша комуникација на фондот со барателите е дигитализирана, вклучувајќи и ваучерот за користење на инвитрото, кој сега граѓаните ќе го добиваат, барателите ќе го добиваат дигитално. Инвитро третманот влегува во основниот пакет за здравствена заштита за да биде достапен за сите, подвлече Клековски. Напоменувајќи дека лани од поднесените 1495 барања, реализирани се 1108 инвитро интервенции во вредност од 90 милиони денари, а максималната дотација на фондот за овој вид на третман е 93.000 денари или 1500 евра. Освен ова, Клековски најави измени во менаџирањето на фондот. Со измените на законот се враќаме на претходниот концепт кој бил до 2007 година. Во иднина ќе има еден директор и еден заменик директор. Ова е во согласност со промените што се направија во целиот здравствен систем, да биде јасно концентрирана одговорноста на еден човек и да не се колективизира одговорноста. Инаку, инвитро интервенциите се вршат во осум центри во Македонија, претежно приватни болници.